Добар ден и добро дојдовте на македонскиот канал Нов Асном. Денес имам голема чест и задоволство да ја представам доктор Слагена Велко. Слагена, поздрав, како си? Поздрав, добро се спава. Кажи ми, што се случуваше со тебе овие последнава година? Последнава година ништо посебно. Меѓутоа, последниве години имаше, нели... Ковид. А заради ковид прашуваш? Значи, па со ковид ништо. Јас се водам со тоа што ковид вирус не постои. Не знам сега дали смееме да го кажуваме. Можеш да спореш отворено што се. Значи, ковид вирус не постои. Не постои ни една институција во светот која го изолирала. Да. Значи, има во Србија, например, Сдружение на отети, беби и така, уште некои дружења, пратија допис до влада на Република Србија со барање дали постои доказ за изолиран ковид вирус, дали постои доказ дека маски штитат, што препорачува владата. Влада одговара, јас тој документ го имам, владата одговара дека не поседува доказ за постоење на ковид вирус и не поседува доказ за ниједно друго прашање кое беше упатено. Значи, ово е официјален документ? Тоа е официјален документ. И не само во Србија. Јас тој документ го имам. Меѓутоа, постојат документи во светот, во Америка, во секаде. Затоа што вирус никогаш не е изолиран. Сите тие слики што ги гледаме во боја и така натаму, тоа се компјутерски анимации. Тоа не е стварна слика на некој вирус. Сега тоа се компјутерски анимации кои ги работат IT стручњаци. А вируси, така наречени вируси, а вирус на латински значи отров. И отров се користел како отров, односно вирус, додека не е почнато со вакцините. Кога почнува со вакцините, од пред некаде 150-200 години, тогаш почнува вирус да се користи како, ајте, како некоја честичка, која нешто животно, некое, и така што нема никаков доказ за такво нешто. Вирусолог Стефан Ланка од Германија има распишано и награда за секој, награда од 500.000 евра, мислам, за секој кој ќе му донесе доказ дека постои вирус на мали сипаници. И до сега имаше едно судење и он го доби тој доктор на суд, така да уште никој не се јавил со некаков доказ. Имавме ние една статистика од што дојде од Европа во однос на лани и предизвикана смрт, ненадејна, беше зголемена енормно и се прашува прашањето дали е тоа случајно. Значи, имаме здрави луѓе, од ничему ништа умираат. Дали е срце, фудар, шлог и така да. Јас вчера барав тачни податоци да најдам значи, колку луѓе починало пред ковидот, после ковидот, од кога е почната вакцинацијата и така. Бех изненадена дека сите тие, например, на еден сајт каде што пишуваше дека денеска починале 22 од тие 18 се целосно вакцинирани. Таа страница беше избришана, можете да ја најдете во архив, значи во тие бришани страни. Втора страница која беше избришана беше за колку беше починати во Србија за овие две години, значи 2021 и 2022, починато 58.000 пензионери. Се зборуваше за ПИО фонд, значи колку буџет треба помалце сега да одвои пари за пензионери, затоа што многу повеќе починале. Значи, во Србија годишно умирале 6.000 пензионери. Меѓутоа, за овие две години има починато 48.000.
На што се должи тоа? Дали е, може би, старосната граница е помирена нагоре? И... Не, значи се должи на тоа што единствена разлика во тоа, во тие две години, единствена разлика е вакцината против COVID. Ништо друго. Вие гледате денеска кој умира? Умираат, значи, под тие статистики кои се избришани од интернет, по тие статистики гледате дека умираат само вакцинирани, умираат спортисти, умираат фудбалери на сред терен, паѓа и умира. Тоа никогаш не се случувало, се случувало понекогаш, меѓутоа во оваква мера, тенисери, фудбалери, не знам што, никогаш не се случувало. А тоа е затоа што беа приморани да се вакцинираат, за да играат, за да патуваат, за да не знам што. Така да Новак Ѓоковиќ, например, кој е проглашен за антиваксер и кој е заради него, благодарејки на него, многу луѓе се спасија и не се вакцинира, он не се фаќа за гради кога игра и кога трча, за разлика од овие други со кои... Со кои они, да. Луѓето не сомнено болни. Исто толку знаеме дека ни една медицинска установа не го изолира овој вирус. Да. Може да кажете повеќе за... Да, па, еве, уште нешто за ова, за зошто, зошто сметам дека вакцината е проблем. Значи, јас тука имам многу документи и секогаш идам со документи. Значи, ова е FDA, US Food and Drug Administration, да. Значи тоа е званична овај Америчка агенција за уредување на исправноста на храна и лекови. И овде во овој документ, кој е јавен, може секој да го најде, стои FDA Safety Surveillance of COVID-19 Vaccine, Draft Working и така натаму, значи истражување за безбедноста на COVID-19 вакцината. Да. И овде, значи, што све предизвикува, значи, ова е FDA документ, и овде вика Guillain-Barré синдром, Acute Dissemination Encephalomyelitis, Encephalitis, конвулзии, значи, грчеви, строк, значи мозочни удар, нарколепсија, каталепсија, анафилакса, ќе го прочитаме ова, веројатно и некој лекар ќе слуша па ќе разбере, миокардитис, аутоимуна болести, акутни инфаркт, смрт, спонтани абортуси, демиелинизација, значи нешто слично на мултипла склероза, на овај Паркинсон, тромбоцитопенија, алергиски реакции и да не ги набројам артралгија, болки во зглобови, кажите ми некој кој се вакцинирал кој нема болки во зглобови, во телото, во нозете, во раците. Значи, сите се со нешто од ова. И сега вие ова, дакле, ова е официјален документ, документ на FDA, кој секој може да го најде на интернет, што значи дека они знаеле. Ова е правено пред да се изнесе вакцина на тржиште. Значи, они знаеле за ова, дека предизвикува инфаркти, миокардитиси и така натаму. Ова е фасинантна информација. Да, и вие сега гледате, али ова е само мал дел. Значи, јас имам тука уште документи со кои се докажува многу работи. И вие сега, кога излезете со ваква работа, со ваква, али ова не се слуша. Ова гарантирам дека може би 99% лекари не знаат. Зошто? Или не знаат англиски, или немаат време да истражуваат, или не ги интересира слушаат што ќе нареди началник, директор и така натаму. Да. Значи, со умисла, значи, ова е, да не кажеме, збор за кој може, не знам, да не санкционираат и така натаму, ама ова што сега се случува и што толку голем број луѓе умира е со умисла направено. Кога ги кажете со умисла, што има во вакцините да предизвикува овие реакции и последици на телото? Еве што има. Значи, доктор Даниел Нагазе во Канада,
Во реномирана лабораторија истражува, тоа е преведено е на српски, преведен тој видео, може секој да го најде на интернет. Он истражува детално состав на Pfizer, Moderna, AstraZeneca вакцина, сите тие западни вакцини. MRI вакцини, МРА вакцини. Така наречени, МРНА. Меѓутоа, он не наоѓа никакви вируси, никакви клетки. Значи, не наоѓа никаква органска материја, што инаку наоѓате во овие други вакцини, покрај отрови што се наоѓат. Значи, он наоѓа во тие вакцини исклучително, наоѓа во вакцини исклучително неоргански материји, алуминиум, графен, карбон, односно овој угљеник, како се вика, значи, јаглен, и така натаму. Разно разни други. Меѓутоа, алуминиум и јаглен во голема количество. Односно тоа што викаме графен оксид. И сега, ако отидете на страница, официјална страница на Rockefeller University, Rockefeller Университет, има 2017 година објавено текст кој е документ, flipping a switch inside the head, значи, како да кажеме? Уклучување на копче внатре во мозок. Во мозокот. И за што се работи? Можете да најдете дури и во видео форма тој, тој експеримент, каде они низ инекција, значи вакцина, убризгуваат графен оксид во глушец, и со далинско на копче управуваат со мисли, покрети, емоции, болести, здравје на тој глушец. Ова звучи фасцинантно. Да, и тоа може да го најде секој. Значи, јас не зборам некоја научна фантастика. Сврдите Rockefeller University, flipping the switch inside the head, и ќе видите дека таков експеримент постои, дури и бившиот и братот на премиерот на Австралија учествувал во финансирање на тој проект. И тоа не е ништо, мислам, такви експерименти има и порано правени, меѓутоа не со графен оксид, со надворешен чип. Имате, например, во уште пред 30 години, оној бик, кога на далинско може во секунда да го заставите, во кога трча, само на копче, он станува во место. Се укопува. Дали ова значи дека оние што се вакцинираа ни се подложни на теледиригираност од страна? Да, видите, значи, голем дел на тие што беа вакцинирани, магнет, јас тоа лично го видов, магнет се лепеше на место, посебно на местото на некого и на целото тело, ама на местото на убот, се лепеше магнет на најголем број. Имаше ретко некој што не се лепеше. Се лепеше, јас имам пријателка, докторка, која на секој пациент кој е вакциниран му ставаше магнет. И немаше ни еден пациент на кој не се лепеше. Значи, на сите се лепеше и ја замолив да прави статистика, значи, за кинеска, руска, ова на неливика, руска, ваква, онаква. Сите од исто буре доаѓаат, само се, зато што некој вика, јас ги сакам русите, им верувам, и затоа ќе приемам руска. Меѓутоа, сите доаѓаат од ист контейнер, само се различити имиња, за да сите ја земат. А требаше да се зимат 8, најмалце, затоа што, за да се наполни организмот. Инаку, рецимо, до декември 2023 година трае експеримент со Pfizer вакцината. Да. Значи, вакцината е уште експериментална, Pfizer. Да. До декември 2023 година. А треба да се види колку полнења се потребни на, за да може единка да стане бројло на јаглен. Е, сега тука да бидеме по-прецизни, значи, зошто тоа се прави? Да, тоа е следното прашање. Затоа што ова практично значи чипирање. Како што имаше, јас и тука го донесу, само да не бараме сега се ова, советник на премиерот Франсуа Митеран, да, имаше едно интервју, кое
можете да го најдете на, на интернет, каде што зборува дека во иднина со вакцина ќе се чипува население за да стане за да стане контролирано. Значи, вие имате многу, што вика Рокфелер и овие Сороши, не знам што, они сите вика дека не има многу. И дека треба сега буџет да се растерети, значи пензионери, како што, например, исто обришана вест од македонска некоја си беше портал, дека во старачкиот дом во Италија, сега не се сеќавам точно која бројка, ама некаде околу 90% сите беа вакцинирани во домот и 90% луѓе починала. Вау. Да. И вие гледате, во старачки домови обавезно вакцинирање, ги вакцинираат и масовно луѓето си одат. Така да, сега за... значи... За вакцините? За чипот. Да. Значи, бидејќи ова е чип, зошто тоа се прави? Не само за контрола, секако. Значи, се се врти околу климатска агенда. Добро. Околу климатска агенда. На нас не се сервира дека... Зелена агенда. Зелена агенда. И на нас не се сервира дека, не знам, климата се менува и не знам што. Меѓутоа, климата се менува зошто? Климата се менува заради овие што не прскаат од озгора, кемтрелси. Значи, и сега, меѓутоа, постојат луѓе, неверојатно, ама постојат луѓе кои уште не веруваат во кемтрелси. Да. И ако ние гледаме небото и тоа. За публиката која може би не толку знае, може да кажете кемтрелс? Тоа се хемиски запрашувања, значи имате авион кој веднаш му се губи траг, тоа е нормален авион. Авион кој остава трага, и тоа е како денеска, например. Јас вчера беше убаво сино небо и попладне имаше по некој авион кој вака паралелно си идат и си прскат. Сабајлево веќе беше сивото небо и сега веќе имате по некоја растурени онака облаци, не оние нормални на кои сме навикнати паперјасти. И сега тоа веќе почнува да паѓа. Тоа се арсен, манган, бариум, стронциум, значи веќе еве, јас ги имам сите тие што се од амерички лаборатории направени анализи. И тука има алуминиум во голема количина, арсен во ненормална количина, бариум, ние знаеме арсен дека е отров. И да. Америчка војска има оружје базирано на арсен, кое наводно него кој се користила, за да тоа не знаеме. Значи, за оние што, значи, тие наводно, зошто ги прават тие на небото, значи, ова, тоа не се да исфрлуваат некакви хемикалии, него се работи за weather modification, за модификација на времето. Значи, вие имате документ кој... За него, климата да се... За климата да се потполно контролира. Defense, Air Force Defense од Америка. Имате званичен, достапен на интернет документ во кој пишува дека до 2025-та Америчка војска, или како ви ги викат, НАТО, или не знам веќе кои се тие, у комбинацији, веројатно се пошироко, сакаат да потполно контролираат време, наводно да може да контролира непријател ваму таму, како ќе лета, кој ќе лета, магли ваму, што е знам. Овде ово што го покажувам е Project Cirrus. Значи, Project Cirrus, 47 година, прв направен, First Hurricane Cloud Seeding Experiment. Значи, прв експеримент за правење на хурикан. Ураган. Да. Пазите, 47 година. Wow. Ураган. Значи, тие урагани во Америка, прашање дали е некој воопшто природен. Да. Еве, од Harvard University, стратосферна аеросол инжекшн тактикс во Саудиска Арабија, каде што живе подолго време, да. Пред 15 години имаше во Arab News, mm-hmm, članak,
До тогаш немаше тие климатски инженеринг во Саудиска Арабија, прекрасно небо, луѓето здрави. Меѓутоа, тогаш Саудиска Арабија склопила договор со некоја америчка компанија за менување на клима, за да имаат повеќе дожд и да може да садат, да не увезуваат од други земји, него да си озеленат Сахара. Да. И они склопија договор. И од тогаш имате штом, ќе падне тоа на земја, алуминиум, не може да расте овошје зеленчук, мора само ГМО, затоа што ГМО е направено да биде отпорно на алуминиум. Аха. Да. И сето тоа е поврзано едно со друго. А зошто тоа се прави? Зошто ГМО? Па затоа што ГМО семе е стерилно. Во Франција, професор Сиралини, професор Сиралини направи експеримент со ГМО глупци, со ГМО пченка. И он ги хранеше глувци со ГМО пченката. Да. Прва генерација на глувци беа болни, има карциноми и така натаму, и тоа карциноми како третина од тело од самиот глушец. Меѓутоа, третата генерација беа потполно стерилни. Тој професор Сиралини беше и отпуштен од работа, имаше и проблеми, имаше судење и така натаму, меѓутоа, он го доби овај случајот и докажа дека ГМО е предизвикува стерилитет, дека предизвикува карциноми. Ние сега во Македонија пред неколку години имаше домат кој мириса на риба. Да. Зошто мириса на риба? Затоа што домат, ГМО домат се прави со гени на риба од северни морења, за да може на ладно да обстои. Например, во ориз, ГМО ориз, имаме генот човек, например. Сега не сеќавам кое растение имаше генот буба шваба и така натаму, за да биде поотворно и така натаму. Значи, тоа се Франкенштајн, некои растенија кои, со кои ризикуваме нашето здравје, ризикуваме воопшто обстанок на човештвото. А да не збориме за тоа што вие зависни сте од некого, дали ќе ми продаде да семе. Да купувате семења секоја година. А може, не само што морате да купувате, него може и да не ви продаде. Да. Па да имате глад. Да. Значи, тоа е една специјална војна и тоа секако мора да се одбегне. Тоа е, мислам, јас само не довршив ова кога зборевме за климатски промени, нели кога зборуваме употреба на климата како оружје. Климата како оружје. Меѓутоа, значи целата агенда се базира на еден збор, а тоа е CO2 формула, значи на јаглен диоксид. Има многу јаглен диоксид и ние сега треба да намалиме, така? Да. И затоа нели имаме ова, она... Климатска агенда, зелена агенда, меѓутоа, намалување на стаклениќките гаси. Да, меѓутоа, доколку ние знаеме дека растенија се хранат со јаглен диоксид, така, испуштаат кислород. Да. Ние вдишуваме кислород, испуштаме јаглен диоксид, кој е храна за растенија. Што повеќе јаглен диоксид, растенија ќе бидат поголеми и побуени. И повеќе ќе имаме кислород. Да. Значи, тоа е нешто што во градинка е јасно на деца да ги обяснат. И взаимен процес. Да. Еден со друг. Да. Тоа е јасно и на деца во градинка. Да им се објасни просто многу. Меѓутоа, вие денеска не можете со научници, со професори да излезете на крај. Меѓутоа, ова е еден прост генератор на јаглен диоксид, кој секоја стаклена башта го има. Значи, стаклена башта купува, он е некаде околу 50 долара кошта. Значи, секоја стаклена башта има ваков генератор на CO2. Зошто? Затоа што растенија растат поголеми, побујни, оној пуп, како се вика, е по-цврст, не знам, плодови се по-големи и така натаму.
Значи, они ова го прават, а вам они кажуват нешто друго. Па тука имате со тоа поврзано многу работи, што може да зборуваме 3 сата за тоа, например, биоразград, како се викаат ова, биомаса. Биомаса, да. Биомаса. Меѓутоа, јас има Майкл Мур направено еден документарец на таа тема. Да. Меѓутоа, баш ме интересираше од што се прави, например, оној пелет. И нели тоа порано го продаваа како некој отпадоци и што ти ја знам. Меѓутоа, јас дознавам од луѓето што го прават, дека пелет се прави од здраво дрво. Значи, се сечат шуми, да. Се прави пелет за... и тоа го нарекуват биомаса, зелена агенда. Значи, вие ако имате зелена агенда, прва работа што треба да се направи е да се садат шуми. Да имаме улици полни со дрвја. Да. Да имаме паркови каде што може некој што нема куќа, нема двор, некогаш и да набере некој јаболче да јаде. Да... Значи, а не само да садиме нешто што нема плод. Да. Значи, мораме да живеме како да функционираме и да размислуваме како луѓе. Да. Ова е интересно, посебно знаејќи дека од другата страна имаме еден друг аргумент, е дека тоа се прави од дрва за тоа што тие се можат пак да се посадат и да имаме нов, значи не са, долготраеност, одржливост на тоа, на тој екосистем. Па видите, значи во Србија постои проект или веќе направен. Не е важно, само што тоа не е јавно. Уред за бесплатна енергија. Mm-hmm. Значи, тоа не само во Србија, во многу земји. Ама тоа не сме да се објави јавно, затоа што веднаш ке ве... супресија. Сите, например, оној Милер во Америка пред, не знам, 50 години што направи кола на вода. Стенли Милер. Можете да најдете на YouTube видеа со неговата кола реклама. Значи, кола која идат на солена вода, на сладка вода, на каква сакате вода. Сипате вода од чесма и кола се движи. И што се случи со Стенли Милер? Затоа што сакаше патент да го продаде, да. Он беше убиен со снајпер. Така да, и многу мина нив. И за Никола Тесла, нели зборува дека да. Е практично убиен. Сега, дали е точно тоа, сега не знаеме. Меѓутоа, он направи кола која одат на бесплатна атмосферска енергија, на етер. И он тоа го има опишено во своите некои документи, дека он само носел тој уред, кој го става во регуларна некоја кола, и сега со некоја антена, не знам која допира доле и горе, не знам како точно, колата се движи. Што значи, сето тоа се знае, тие документи се украдени, нели, од овој... та Америчка администрација од неговата соба пред да биде пронајден. Меѓутоа, постојат многу, постои магнетна енергија. Во Србија веќе прават и продаваат која многу штеди енергија. Ова доста интересно. Не мора да сечеме, сакам да кажам, дрве се нешто многу важно. Имаме друга алтернативна енергија нас проти сечење на дрве и горење во палет. Секако. Кога се работи, тука има еден, имам осет дека имаме една збирна целина, тоа е бога профитот, дали е дел од приказната. Тоест, да. Дали се тоа за вакцините и нивната масовна употреба од стран на луѓето, за да се продаваат истите или па преку ГМО материјали, истото да бидеме зависни од одредени производители на самите материјали. Кога се работи за вакцините, имаме случаи да одредени земји ги промовираат вакцините и во кај децата, особено сега. Како, што мислите за таа? Па што да мислам, политика? Значи, ова ковид вакцина не е вакцина. Значи не може да се нарече вакцина. Она нема ништо што наликува на вакцина. Mm-hmm. И тоа е практично течен чип.
I tuka nema dilema. Znači, postoje dokumenti su koji to se potvrdilo. To je grafen oksid, je kako žilet, i on gi seče krvnite sadovi. Znači, to je, kako da kažem, sluzokoža u krvnite sadovi. Da. I predizvikova trombovi, masivni trombovi. I luđe to umira od tije trombovi. Znači, koga počna cela ta ova, znači, postoji ova tinktura od sladog pelin, koja je antikoagulans. Postoji tinktura od, kako se vika, ginkgo biloba, koja je antikoagulans. Postoje ti drugi, mislim, travari isto znat, neki čajevi i tako natamo, što se antikoagulansi. Znači, site što primile to sredstvo, što nego narekuvam vakcina, bi trebalo da se posvetat na to, znači na antikoagulans prirodni, ali da vnimava dokoliko koristat nekoja terapija kako antikoagulans, ne može da se kombinira to, zato što može da bide prenaglašeno dejstvo. Međutim, problem je to, koagulacija. I postoje istraživanje isto do koga se blisko do ruteri, togaš v krvta, odnosno praveni se istraživanja na vakcinata, znači Pfizer vakcina ili neka druga, se stava na mikroskop i koga se približava do ruter, vi imate, se pravat nekakvi vibracije, nešto se slučuva so to, znači ne znam što, ne sam stručnik za to. Međutim, neki kompjuterski stručnjak po advans, po napreden, bi možel vo sorabotka so medicinski stručnjaci da dojde do nekoja. Mislim da kao Amerika dosta se otideni napred so ta... Znači, treba učiti što primjela je vakcina, odnosno sredstvo, da odbjegnuvat ruteri, da bidat podaleko, što počesto da bidat vo priroda, bosi, znači da se ispraznat za da se... Zato što nije vo priroda. Imame neki prirodni, da kažem, prirodni raboti koji donirat elektroni, struja, vibracija, ili odzimat elektroni. Dobro. Kradat elektroni, da kažem. Znači, ona što dava elektroni, struja, odnosno energija na koja nije živeme, nije neživeme od meso ili proteini ili od mlekoto ili ne znam što, nije živeme, od vibracija, od frekvencija, odnosno od život, odnosno od elektron koji je osnovan na život. I to elektron go dobiva me. Sunce je donor na elektron, sončanje, odanje je bos po zemlja, po treva, zemlja, znači po prirodna neka podloga, tekuća voda je isto donator na elektroni. Voda koja je ustajana krade elektroni. Isto i vetar krade elektroni, što nije, narekujeme, promaja isto, isto krade elektroni. Zato je malce se zašametano čustvujeme koga. Tako da ljudi koji primale to sredstvo bi trebalo da se sonča, da izbjegnuvat telefoni. Ja, za primjer, nemam mobilen telefon su godini. Bravo. Da, i slobodna sam, znači imam laptop, međutim ako ga zatvaram laptop, to biš kako porano, kako sme živele porano, jednostavno idem si rabotam to što sam naumila i to je to. Ništo ne me, da kažem, voznemiruva, prekinuva vo to što go rabotam. Да, много интересно. Да. Што ќе препорачате на луѓето за кои живеат во загадена животна средина како што е Скопје, загаден воздух и така натаму, и редица други проблеми? Ние треба да престанеме да се браниме само веќе треба малце да покажеме иницијатива. Значи, прво, ако гледаме дека овие што се политичари кои не ги интересира ништо практично за здравје, гледате дека какви закони и мерки, значи јас не можев да влезам во Македонија, не знам колку месеци,
Зато што Македонија беше единствена земја во светот, mm-hmm. која и на своји граѓани, на странци, имаше забрането да преминуваат граница, не за влез. Да влез, разбирам, mm-hmm. да не им внесат наречен, така наречен COVID. Меѓутоа, и за излез, што значи за влез во друга земја. И сега, која е причина вие тоа? Ниједна земја во светот тоа го немаше таквото. Јас на граница прашувам цариник, зошто е тоа така? Мислам, како јас сега не можам, пошто не сакам да работам, ви треба или тој COVID тест, доказ, да. Или тест. А јас тестови не работам, затоа што Голема Британија врати 600.000 контаминирани тестови. Mm-hmm. И вие со тестови се контаминирате, не знаеме уште со што, а да не збориме за тоа што се зима ДНК и со кој сега се работат многу чудни работи. Во Србија, живеам и во Србија и тука. И во Србија не сум сретнала човек со маска, не знам од кога. Дојдем во Македонија, млади и стари носат маски. Иако маска е главна причина за разболување. Значи, се разболуваат тие со маски затоа што дишат загаден воздух. Вие дишате отров кој го издишувате. Значи, маската е многу опасна работа. Јас за тоа имав и емисии само за маски, колку се опасни. Да. И уште носат маски. Кога се работи за маските, имаме еден куриозитет. Луѓето го издишуваат воздухот, за да потоа го вдишат, а при тоа си крираат може би и проблеми. Секако. Значи, маските немаат врска никаква со никакви вируси. Значи, вие со маските носат хирурзи за да не плукаат во рана. Mm-hmm. Отворена рана на пациент. Значи, mm-hmm. меѓутоа, ова што ние одиме по град со маски, тоа оние обични маски, никаква врска не може да ве заштити ни од загаден воздух, ни од вируси, нити од ништо. А може да ви нанесе штета. Затоа што вие тоа што го издишувате, тоа отров, mm-hmm. значи вие се чистите преко тоа издишување, дишувате повторно. И после неколку часа носење маска, вие можете да се разболите, може и воспаление на плуќа да добиете само од маска. Така да, меѓутоа, тука во Македонија многу луѓе носат маски. Mm-hmm. Значи, во сега, вчера, гледам неверојатно колку голем број. Например, во Србија јас не сум видела човек со маска не знам колку месеци. А овде носат и млади и стари, мислам, што значи дека фали едукација, фали образование основно. Вистинска едукација. Да. Друго, кога зборуваме за тоа што да се прави, не може ова, мислам, родина, например, единствена она праеше протести против mm-hmm. ковид мерки. Mm-hmm. И кога прави протест, излегуваат 10, 20 до 30 луѓе. Значи, тоа е несериозно. А македонците се некако научени да трпат, да чутат, не знам, освен, апатични се, освен ако, например, некоја партија не им каже сега излегувајте. И стеја тогаш, а и може и не зна зашто се излезени. Ама ако им се нареди, слушаат некако авторитети. Меѓутоа, ние мора да научиме да... Самоиницијативно, значи да препознаеме вистината, да знаеме што е право, што не е право и без врска која политичка партија, кого го сакате, не сакате, значи кој поддржува ова агенда, COVID агенда, ова така наречена климатска агенда, значи која врска нема никаква со климата, веќе со депопулација и контрола на становништво, а маската е тука за да ви каже да чутите. Значи, не да не се заразите или не заразите некој, него, зошто нас останоци овие од Европска Унија, политичари, тие главни наручици, носат маски овие послуга, mm-hmm. а они не носат маски, се изборуваат. Да. И, значи, овие сите репресивни мерки со кои не плашеа, да. Тие има своја улога. Да, тие има своја улога. Јас овде имам еден еден наслов од Курир,
Mm-hmm. Od 2019. година, каже mm-hmm. што вика вака, расте бројот на починати од грип во државава. За една недела 8 смртни случаеви. Значи, ова е драматична состојба, подраматична него во COVID, кога беше. Mm, да. 8 смртни случаеви за една недела. Погледнете го насловот. Da. Значи, ова беше 2019. година, врска на место COVID. Ова е од грип. Da. Значи, вие, а сега можам тука да ви најдам уште некој за Србија, за Америка, за ова, она. Значи, вие имате вакви наслови секогаш, кога треба се потрошат некој вакцин. Значи, и се прави паника, луѓето гледаат телевизија, веруваат на телевизори и идат, се боцкаат. Мојата свекрва ја прими вакцината против грип, што отиде во сезонски грип, што отиде во пензија и почина за година и пол дена. Без диагноза, без ништо. Значи, веднаш после примена вакцина имаше отуци на зглобови, па проблем овој, проблем оној, со срцето, со ова, со она, и не знаеме што, како, ниједен лек ништо не помагаш. Кога сме ке вакцините и употреба, мислите ке децата? Да. Може да ни кажете нешто поише? Можам секако. Значи, децата се практично децата се практично жртви на овој накараден медицинскиот систем. Значи, вие имате една наука, потполно погрешна наука, значи, Луи Пастер. Сте слушнале за Луи Пастер? Да, абсолютно. Мислите дека он научник бил? Така, гучевме во... Така, да. Меѓутоа, Луи Пастер се бавил со производство на пиво, бил хемичар и се занимавал со производство на пиво. И тој измислува вакцини, прави тамо, бучкуриши некакви. Меѓутоа, во исто време постои Антуан Бешам, кој бил професор на медицински универзитет, кој бил биолог, професор по биологија, кој бил лекар и имал неколку титули. Па имаме, сега не можам да се сетам, Клод Бернар, па и уште многу научници, кои зборуваат супротно од Луи Пастер. Зашто се тука работи? Луи Пастер кажува дека ние сме болни затоа што не напаѓаат микроби, бактерии, не напаѓаат, и ние сега треба се браниме. А како ќе се браниме? Така што ќе произведуваме антибиотици, антибиос, значи анти-лайф, против живот, антибиотик. Значи, он уништува не само бактерија, која е исто живот, живо существо, него уништува и клетка. Се уништува. Меѓутоа, он, главната тука почетната идеја е вакцината. Например, вие сте слушнале за шпанскиот грип. Така? Да. И тоа, ние знаеме, 50 милиони, не знам, починало, заразно, така, така. Да, во а дали сте слушнале дека епидемија во која најмногу вакцини произведени, најмногу произведувала секоја болница малте не во Америка, произведувала вакцина против шпански, така наречен шпански грип. Дали сте слушнале за таа вакцина? Апсолутно. Не. Меѓутоа, да. Никој дури ни лекари немаат слушнато за таа вакцина. Меѓутоа, бидејќи сега кога гледате во COVID дека некој починал од рак, они пишуваат затоа што е позитивен на тој тест кој врска нема со диагностика и не служи за диагностицирање, служи за генетски истражување во лабораторији. Они го користат затоа што можете да го наштелувате. Ако правите 25 циклуси, ќе испаднете негативни. И затоа ве прашува тој кој ви прави тест, зашто ви треба за патување или зашто? Ако ви треба за патување, он ќе ви намести да биде негативен. И ќе бидете негативни. Ако сакате, ако сака да ја намести, затоа што он мора да испорача толку позитивни тој ден. Имаше доктор Чворович, Жарко Чворович, кој од Република Српска, кој кажуваше за пример, каде што човек кој работи на тестирање, слуша вести, на кои кажуваат дека толку имало денеска позитивни, толку негативни,
И он се јавува во коментари и кажува дека тоа не е точно, затоа што он лично ги обработувал податоци. Он беше сменат во рекордно време. Затоа што тие, тоа се медиски епидемии, значи не се работи за прави податоци. Mm-hmm. И сега вие, например, имате некој што е болен од рак, починува, они го тестират постмортем, значи da. После смртта. Da. Или после сообраќајка, умира човек, они го тестират и го пишуваат во умрени од ковид. Кога го праша министерот за здравство во Македонија, кога имаше во Тетово што се запали ковид болница, да. И загина недолжни луѓе. Недолжни луѓе, не знам колку беше, 14 или така нешто. Да. Кога го праша новинарите на конференција за штампа, како ќе бидат упишани тие луѓе, од што се починати? И он пред камери одговара, ќе бидат упишани како починати од ковид. Значи, вие имате абсурди. Абсурди, неверојатни абсурди, и мислам, доволно е само еднаш такво нешто да слушнете, да ви проработи здрав разум. Меѓутоа, луѓето и понатака не се освестуват. Да се вратиме на шпанскиот грип. И вакцините. Да. Шпанскиот грип, прво, кога вие гледате дека сега сите се резултати фейк, значи штелувани, што значи дека сите овие резултати се неточни, луѓето од сите разни болести се ставани во таа група, затоа што вие во овие три години имате нула заболени од грип, а да. Порано имаше 60.000, 20.000 и така натаму, а сега нула, сите тие се префрлени во ковид. Така? Да. Така веројатно и правеле. Некои автори викаат дека починало 10 милиони, не 50. Некои викаат дури и помалце. Ама сега тоа бројка ние не ја знаеме затоа што поминало 100 години и тие лажат и цензурираат вести и као сега што цензурираат, што бришат од интернет, што бришат видеа и така, што имаат факт-чекери, имаат раскринкавања и што ти ја знам. Исто така тогаш правеле, поминало 100 години неколку генерации и останало тоа 50 милиони. И луѓето се боравеле. Меѓутоа, ако знаете англиски и отидете малце подлабоко да истражите, вие ќе видите дека стоела вакцина за шпански грип. И тој грип не бил ни шпански, нити грип, него последица од вакцина, која била бучкуриш на три некои наводни бактерии. Ја не навлегувам, значи, луѓето починале од вакцини во Шпанија, али починале војници. Значи, сите војници кои биле пратени на шпански фронт во Шпанија да се борат, биле вакцинирани. Затоа постојат званични податоци. Тие се пратени во Шпанија умираат како последица од вакцина, и тие ги пишуваат дека бил некој грип во Шпанија. А инаку, доктор Розенау, познат е тој Розенау експеримент, доктор кој земал испитаници во Форт, не знам како се викаше, некоја војна база во Америка, значи во екот на шпанскиот грип, тој става плювачка од еден војник во устата на другиот. Еден на другиот кашла на 30 сантиметри, на 10 сантиметри, споени уста и така натаму, префрлува ова, она. Значи експерименти. Експеримент, да. Par excellence. И немал ниједен инфициран војник да биде, значи, меѓусобно да се инфицирале. Со плювачка, со вдишување, со кашлање, утворена уста. Така наречен природен пат. Да. Значи, тоа е познат како Розенао експеримент. Значи, и ние сега имаме идентична ситуација. Уште што се случило во шпанскиот грип, значи, тогаш исто биле маски обавезни. Меѓутоа, било некој боксерско првенство, некој шампионат, доаѓа цела влада на Америка, доаѓа на боксерски шампионат. Без маски. И луѓето револтирани, зашто сите носат маски, овие не носат маски, фрлаат маски, и тоа е моментот кога прекинува комплетно тој двогодишна тортура. Истото се случува и со други епидемии. Ќе ви одговорам на прашањето за детските вакцини, али ова сметам дека е битно. Затоа што ние малце читаме стари книги.
И вие имате од 1700 и некоја година, пардон, 1800 и некоја година, од германски лекар, книга која се нарекува «Вакцина еднакво гроблје». Вие имате книга од 93. година, издадена од Принстон универзитет, која се нарекува «Луи Пастер, плагијатор и преверант». Да. Доктор Гейсон, мислам. Доктор Гейсон, да. Доктор Гейсон пишува таа книга, зошто? Затоа што Луи Пастер зборувал едно, меѓутоа во своите дневници пишувал друго. Пишувал права состојба, што право, стварно правил. Значи, врска нема со ништо што ние практично и ден денеска вакцинираме деца, вакцинираме животни, правиме овие така наречени пандемии, односно пандемии, а основа база е Луи Пастерово лажно учење, лажни експерименти. Значи, што правил он да докаже дека постои бесмело? Да. Он убризгувал, зимал од мртво ткиво, зимал овој ткиво мртво, па се филтрира тоа, се прави течноста, убризгува со бушалица, буквално така пишува, со бушалица буши скалп. Значи, кучето го врзува за дрво усправно, буши дупка во лобања, убризгува третина количина од тој, од мртвото ткиво, третина течноста во мозокот на кучето, кучето има пена на уста и умира во грчеви, во овој сижер. И он тоа го прогласува дека кучето починало од наводно беснело. И тогаш ние имаме таква една лудница со такво со беснело. Кучиња се вакцинираат против беснело, има причина зашто, позади тоа стои голем профит и така натаму. Меѓутоа и мачки пренесуваат беснело, зашто нив не ги вакцинираат. А инаку беснело, што е по алтернативна медицина, да кажеме, тоа е неуротоксин кој го предизвекуваат одредени бактерии во устата на животни. И постои таква неуротоксичност на тие екскрети, на тие бактерии, меѓутоа нема никаква врска со некој си вирус кој никогаш не е ни баран, а камоли докажан. Не е ни баран. Ниједна студија не е направена на таа тема. Во сите тие така наречени епидемии и пандемии, што се случувало? Се затвара градот во карантин. Сите непослушни кои се носат во непознат правец и исчезнуваат. Како што и сега се случи. Сега исчезна многу пејачи, многу глумци, многу овие, како се викаат, овие спортисти. Да. Така натам. Исчезна и некои луѓе. Значи, многу е згоден момент кога вие можете да правите што сакате. И лесна контрола врз населението. Лесна контрола. Морате, затоа што во одредна состојба и вие морате да правите што ви се наред. Каде што профитираат одреден број мал компанији. Да. Значи, позади сето тоа стој профит. Меѓутоа, вие знаете дека парите може да се штампат. Да. И се штампат. Така да... Дали е тоа примарна цел? Мислам дека не. Затоа што тие што раководат со сеа, тоа се неколку компанији и корпорации, помеѓу останато и медицина е корпорација. Да. Значи, вие имате порано во древна Кина, например, лекар можел да се бави со лекување само доколку пациентите му биле здрави. Оној момент кога некој ќе се разболи, тоа е под присмотра. Ако има повеќе болни, он губи лиценца, односно не било лиценца. Значи, он се протерува, а може и да одговара, може и да изгуби живот заради тоа. А вие денеска, дали имате еден доктор со здрави пациенти? Сите се болни. Значи, целта на лекарот треба да биде да нема болен пациент. Сите да бидат здрави. Што значи, он треба да води сметка пациентите да не се разболат. Добро, може би тука е доволно да не да, да, тоа е дефинитивно ова беше многу освежувачки да се слушне една друга перспектива,
перспектива која не толку многу се слуша, а е многу битна. И каде што фокусот е повеќе на превенција, него да, на лечење. Да, да. Благодарам што ме следевте во овој возбудлив и интересен разговор со доктор Слагена Велков. Последниот подкаст, до слушање и се најубаво.